6. mart 2017. godina, termin za regionalnite vesti na KTV televizija. Gradonačelnikot na opština Kavadarci, Aleksandar Panov, deneska na preskonferencija poseti na досега реализираните проекти во гимназијата Добри Даскалов, на комуналното уредување во овој дел на градот и проектите во Обштинското основно училиште Тоде Хаџитефов. Почитувани сограѓани, еве повторно како провокација од Социјалдемократскиот сојуз кој што во изминатиот период континуирано спомнуваат за одредени проекти кои што Александар Панов и ВМРО ДПМН не ги реализирале во Кавадарци. Јас сум тука на лице место да подсетам на тоа што ние реализиравме во изминатите 4, односно 8 години. Во тој смисол, еве, се наоѓаме пред гимназијата Добри Даскалов, да ги подсетам нив, меѓутоа многу повеќе вас, граѓаните на општина Кавадарци, дека во ова средно училиште, во изминатиот период од неколку десетици години, се немаше инвестирано ниту една банка. Меѓутоа, со доаѓањето на ВМРО ДПМН и мене како представник на ВМРО ДПМН во градот, заедно со мнозинството од Советот и со администрацијата, успеавме да овој дел го доградиме на гимназијата, комплетно да ја смениме кровната конструкција, да инвестираме дополнително во делот на наставниот кадар, во просториите за наставниот кадар и уште многу други инвестиции, кои што чинат нешто над 20 милиона денари. Меѓутоа, неслучајно се наоѓаме и на оваа раскрсница. Во непосредна близина тука е и една од поголемите улици во градот, тоа е улицата Гоце Делчев, која што, да ве подсетам, дека се реализира во изминатиот период од 4 години. И секако, лево од мене се наоѓа основното општинско училиште Тоде Хаџитефов, кое што туку речи направивме комплетна реконструкција, остана уште спортската сала, која што еве беше предмет на критика на Социјалдемократскиот сојуз. Меѓутоа, и тоа што е завршено во делот на потребите на основното општинско училиште Тоде Хаџитефов е неколку кратно повеќе од тоа што тие го направија во изминатиот период. И бидејќи во непосредна близина и градскиот базен, би сакал да спомнам неколку збора и за него. Градскиот базен, како што добро се сеќавате, беше предмет на подкусурување, на давање бесплатно на луѓе од Социјалдемократскиот сојуз, кои што го крчмеа, си полнеа бесплатно вода и потоа не се враќаа да платат. Така што комуналното предпријатие, јавното предпријатие Комуналец, нонстоп имаше побарување спрема таквите луѓе. Меѓутоа, оваа локална самоуправа, предводена од мене како градоначалник и администрацијата, односно ВМРО ДПМН, го врати во владение и во собственост овој градски базен, кој што беше безстопански во нивниот период, и се обидува во овој период да оствари одредени финанси во корист на спортската сала Јасмин, која што исто така, на која што исто така ја обезбедивме финансиска самостојност, односно одржливост. Ова се само неколку сегменти од она што работевме минатите 4, односно 8 години. И повторно еве упатувам јавен повик до представниците на Социјалдемократскиот сојуз од Кавадарци да испаднат и со прст да покажат на некој објект, капитален објект, кој што тие заедно со централната власт или како партиципиенти на локалната власт во изминатите неколку децении, не 4 или 8 години, го реализирале за градот Кавадарци. Пчеларите кои по прв пат пријавуваат пчелни семејства потребно е најдоцна до 15. март да извршат регистрација. Се известуваат сите пчелари кои досега не добивале субвенции, а сакаат истите да започнат да ги добиваат, да извршат регистрација на своите одгледувалишта најдоцна до 15. март. Регистрацијата се врши во најблиската ветеринарна станица, каде што е потребно да се отвори регистерски број на одгледувачница на ваше име. Втор чекор е пријавувањето на бројната состојба на пчелните семејства, според која се исплаќа пакет субвенции, а која се врши од 1 до 15 април во тековната година. Третата фаза е поднесувањето на барање за финансиска подршка, која се извршува најдоцна до 30 јуни во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Поднесувањето на барањето за финансиска подршка може да го извршат само оние пчелари кои ги имаат сите потребни документи.
Нови 30 теренски возила Дачија со комплетна опрема се набавени за шумската полиција од собствени средства на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Возилата вредни 30 милиони денари се купени од собствени средства на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, а ќе бидат доставени до сите 30 шумско-полициски станици низ Македонија. Исплатата ќе се реализира во наредните 5 години. Шумската полиција мора да биде добро опремена. Со набавката на новите возила ќе се зголеми нејзината ефикасност, но ќе се намалат и трошоците што ги прави сега веќе стариот возен парк, истекна министерот за земјоделство Михаил Цветков. Според него, возилата Лада Нива со кои располага шумската полиција се стари 10 до 15 години, трошат многу гориво 18-19 литри, а скапо е и нивното одржување. Оценивме дека со парите кои би ги потрошиле за овие намени, ќе ги плаќаме ратите за новите возила, објасни Цветков. Шумската полиција како сектор во Министерството за земјоделство број 400 вработени, од кои 320 униформирани службени лица, кои по законот за шуми се задолжени за мотопатролно чување на шумите. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во наредниот период планира да вложи и во техничка опрема за шумско-полициските станици, како и во набавка на униформи за вработените. Денеска започнува едукацијата низ основните училишта на тема Недела за борба против ракот. По повод Неделата за борба против ракот, која секоја година традиционално според календарот, Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци ја одбележува од 1 до 8 март, од денеска започнуваат едукативните предавања низ основните училишта. Први на оваа тема ќе слушаат денеска околу 40 на ученици од 8 и 9 одделени од Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габер од Ваташа заедно со своите наставници во периодот од 9:45 до 10:30 часот. Утре вторник, едукативно предавање продолжува во Обштинското основно училиште Перетошев во Росоман. Таму предавањето на тема превенција од рак ќе траја од 10 до 11 часот, а темата ќе ја слушаат околу 33 ученици од 9 одделение. Оваа работна седмица, предавањето завршува во среда на 8 март во Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето во Кавадарци, каде исто целна група ќе бидат учениците од 9 одделение, а работилницата ќе биде организирана во периодот од 10:45 до 11:30 часот. 9 одделенците како целна група се избрани бидејќи спаѓаат во категоријата најкомпетентни, но и добри дисеминатори, кои наученото од предавањето би можеле да го пренесат и на останатите. Предавач во сите училишта ќе биде волонтерот на Црвен крст, доктор Тони Јованов. Во Македонија најмалку се издаваат фискални сметки за услуги за одржување и за поправки на домот, за изнајмување имот, како и за занаетчиски услуги, а најредовно за професионални услуги. Во Македонија најмалку се издаваат фискални сметки за услуга на одржување и за поправки на домот, за изнајмување имот, како и за занаетчиски услуги, а најредовно за професионални услуги, покажуваат објавените резултати од истражувањето на Центарот за креирање и истражување политики. Теренската анкета е спроведена во мај и јуни минатата година врз 1907 испитаници на територијата на Македонија, со цел да ги утврди различните форми и наскриените економски активности и да ги спореди со резултатите од ваквата анкета од октомври 2014 година. За услуги за одржување на домот, фискална сметка била издадена на 17% од испитаниците, за поправки на дом 21%, за изнајмување имот 30%, а за занаетчиски услуги 36%. 85% од испитаниците пак добиле фискални сметки за професионалните услуги, како што се сметководство, психолог-психијатар, архитектура-дизайн, како и за транспортни услуги 75%. Поголемиот степен на даночна дисциплина кај професионалните и транспортните услуги според Центарот за креирање и истражување политики се должи на поголемиот степен на законски регуларности на тие економски гранки и потрага за посеопфатна контрола од страна на одговорните институции УИП, финансиска полиција и инспекторат.
Викендов во Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепетов во Кавадарци помина во знакот на надпреварите. Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци зад себе остави викенд кој помина во знакот на надпреварите. Стартот го значи меѓународниот надпревар по англиски јазик ХИПО, а потоа следеше обштинскиот надпревар по биологија и природни науки на кој учество зема 330 ученици од сите училишта во општината. Тошо Велков Пепето се покажа за одличен домакин, спремно дочекуваќи ги сите учесници и менторите. Согласно програмата за работа на Фондот за надарени ученици, кој веќе функционира во ова основно училиште и чиј председател и директорката Ѓурѓица Алексова со единствена цел потикнување на учениците на учество во надпревари и градење на надпреварувачки дух и поголеми постигнувања, училиштето секогаш ќе биде отворено за ваквиот вид на вонаставни активности, додаваат оттаму. Од спортот, Фен Индустрија број 1 по регуларниот дел од сезоната во првата машка кошаркарска лига. Дуелот работнички фени го даде и првакот на првата лига, односно онаа прва фаза по 14 одиграни кола, по која се влегува во следната, Суперлигата. Во доста израмнети моменти, како победник на дербито на 14-тото коло и на овој прв дел од лигата, излегоа кошаркарите на Фен Индустри. Нивна 12-та победа во првиот дел и прва стартна позиција пред вториот дел. Работнички фени 83-86. Битен момент за црвено-белите беше освен враќањето на вода во соблекувалните и враќањето на Владо Илиевски на теренот. Сосема очекувано, некогашниот македонски репрезентативец не беше во стартната петорка, но затоа пак оние кои беа, добро го одработи овој меч кој дава само најдобра стартна позиција пред продолжение на лигата во која ќе се вклучат нашите АБА лигаши МЗТ Скопје и Карпо Соколи и четирите најдобри побија 14 одиграни кола, а тоа се Фени, Работнички, Куманово и Кожув. Нова средба во позитивна смисла изненади Джекич, кој за прв пат оваа сезона отиде преку бројката од 20 и повеќе поени. А нов, одличен настап по оние во Купот на Македонија имаше и младиот Стаич, кој беше близко до троен ефект. Иако без првиот центар Шарабидзе, по тројката на Джекич на 2,5 минути пред крајот, Фени поведе со 81-77. Но брзо врати најдобриот поентер кај Работнички Тасовски, кој со својот 28 поен постави 79-81 на семафорот, а веќе во следниот напад Чековски погоди за израмнување 81-81 и остави 61 секунда за конечно решение на дербито. Стаич делуваше незадржливо и по неговиот 20-ти поен на мечот, Фени одново водеше 83-87, но со иста мерка врати Тасовски, па Малинков потроши уште еден тајмаут во кој за оние преостанати 20 секунди требаше да намести напад за победа. Ги пресече одлуката Тасовски да прави прекршок. И иако Джекич беше само половичен од линијата за слободни фрлања, Фени поведе со 84-83, но во следниот напад Мираковски ја загуби топката, а тој подарок Петровски го претвори во плюс 3, 86-83 на 3 секунди пред крајот. Прекратки 3 секунди за Илиевски да обезбеди чист шут за 3 поени. Се остана само на обид за Работнички, а голем триумф за Фени Индустри. И додека другите ќе паузираат до стартот на Суперлигата, Фени Индустри нема време за пауза, бидејќи веќе утре во 19 часот кавадаречките кошаркари ќе го одиграат првиот четвртфинален дуел од Балканската Библ Лига и тоа против екипата на Теодо од Тиват. Средбата се игра во салата Јасмин, а да напоменам дека двата дуели се играат на подобра кош разлика. Просто кажано, кој ќе даде повеќе поени, тој ќе се пласира во полуфиналето, а во полуфиналето ќе ги чека екипата на Берое. Затоа, кавадаречките кошаркари упатија апел
повик и мова, докаво да речката публика утре вечер да ја исполни спортската сала Јасмин до последно место, бидејќи шестиот играч ќе им биде и повеќе од потребен во четвртфиналниот дел против Теода. Утре променлив облачно со повремен дошт и со умерен до засилен ветер од југоисточен правец. Кон крајот на денот ветрот ќе го промени правецот во североисточен, температурата до 13 степени. Пообилни врнежи се очекуваат во среда во западните и јужните делови, каде вкупната количина на наврнат воден талог ќе надминува 30 литри на метар квадратен, а локално и над 40 литри на метар квадратен. Прогнозата за времето е последна содржина во ова издание на регионалните вести. Секој добро со нашата програма.